Владимир Дојчиновски е новиот уметнички директор на Макфест. Ќе имаме, значи, вака, јас имам некои идеи, има некои автори кои што одамна не се на фестивал, би сакал да се вратат, би сакал исто така да видиме, имаме некоја смена на генерации меѓу изведувачите, така да застапиме и помлади изведувачи, односно нови изведувачи, кои што полека ќе си го најдат местото на македонската музичка сцена преку фестивалот Макфест. Годинава, 33-тото издание на Макфест носи уште една новина. Ова година строго се пее на македонски јазик, со тоа што имаме најава и учество на конкурсот на авторски тимови од страна, од Италија, дури и интерпретатори од Италија, меѓутоа ќе пеат, евентуално, доколку се одлучиме за тоа, ќе пеат на македонски. Имаме најава и од Бугарија, но ќе пеат на македонски. Значи, суштината е таа. Интернационален останува фестивалот, меѓутоа ќе се пее на македонски јазик. Тимовите, авторските тимови, независно од каде доаѓаат. Владимир Дојчиновски е осмиот уметнички директор на најстариот македонски музички фестивал.